осудува на казна затвор во трајање три години. Три години затвор доби трето обвинетиот во случајот Рекет Зоран Милески. Тој откако на вчерашното прво ручиште за случајот призна вина, експресно ја слушна и пресудата. Судијката Васка Николовска-Масевска образложи дека улогата на Милески била да ги договара средбите помеѓу Боки 13 и Орце Камчев. Како казнително околност за обвинетиот ја сидеше обществената опасност од тој на кривични дела, начинот на сторување на кривичните дела, побудите од кои се тарифорено, тежината на кривичното дело, степенот на кривичната одговорност, собрана прекомислата на обвинетиот при извршување на кривичното дело кој му се става на товар. Исто така ги ценеше улеснителните околности и тоа возрастта на обвинетиот, неговата семејна состојба, имајото е жена, татко на пет малолетни деца, води грижа за своите родители кои што се во подминати години, неговиот татко е во тешка здравствена состојба и обвинетиот е единствен кој што се грижи за него. Судот особено ценеше околноста дека обвинетиот прв пат доаѓа во судри со законот и дека до сега не е осудуван, ниту пак против него се водат други постапки за други кривични дела. Исто така, особено го ценеше и неговото признание на вина, затоа што со тоа докажа добро држање пред судот и придонес за ефикасно завршување на оваа кривична постапка која што се водеше против него. Обвинителката Вилма Русковска првично е задоволна од висината на казната, но дополнително ќе одлучи дали ќе поднесе жалба. Но не ја исклучи можност Милески во иднина да се појави како сведок во постапката против Јанева и Боки 13. Па мислам дека е добра изречената санкција, но сепак од кога ќе примам пресудата, ќе одлучам дали ќе вложам жалба за висината на казната. Може да се појави, може да биде тоа предлог или на обвинителството или на одбраната. На пресудата ќе се жали и одбраната на Милески. Ние ќе обжалиме оваа пресуда, секако во однос на висината. Во другиот дел немаме ни законско право. Но ако обвинителство се жали и ние ако се жалиме, не може по жалба на одбрана да се зголеми казна. Судот одлучи и Зоран Милески да остане во домашен притвор, на кој инсистираше обвинителката Русковска, а одбраната бараше укинување. Судењето против Јанева и Боки 13 продолжува во петок со сослушување на главниот сведок Орце Камчев и неговата сопруга Ана Камчева.